Драги ракови, февруари е месец на емоционален раст, нови перспективи и можности за личен и професионален развој. Ѕвездите ви носат поддршка во сите аспекти од животот, но важно е да ја насочите вашата интуиција и енергија кон целите што навистина ви значат. Вие сте знак кој се води од емоции и овој месец ќе имате шанса да ги искористите како ваша најголема сила. Февруари ќе биде многу значаен месец за вашиот љубовен живот и меѓучовечките односи. Ова е време кога ѕвездите ќе ве охрабрат да ја отворите душата и да ги споделите вашите најдлабоки чувства. За оние кои се во врска, февруари ќе донесе период на емоционална стабилност и хармонија. Околу 14 февруари, денот на влюбените, ќе почувствувате силен порив да изразите благодарност и љубов кон вашиот партнер. И ова е совршено време за романтичен гест. Може да биде нешто едноставно, но длабоко и значајно. Како искрено писмо или заедничка прошетка на омиленото место. За слободните ракови февруари носи неочекувани шанси за нови запознавања. Околу 20 февруари, некој што можеби досега бил само пријател, би може да го добие вашето внимание на поинаков начин. Слушајте ја вашата интуиција, таа никогаш не ви изневерува. И семејните односи исто така ќе бидат во фокусот. Можеби ќе се јави потреба да помогнете на некој близок или да вложите дополнително време за градење на посилна врска со семејството. Вашата грижа и емпатија ќе бидат ценети. Вистинската љубов е секогаш најблиску кога срцето ви е отворено за прифаќање и давање. И бидете отворени и искрени, но истовремено поставете и здрави граници. Вашата емоционална енергија е драгоцена. Насочете ја кон оние кои што ја заслужуваат. На професионален план, февруари е период на можности и нови предизвици. Ќе бидете инспирирани да размислувате надвор од рамките и да воведете иновативни идеи на вашето работно место. Ѕвездите ви советуваат да го користите вашето чувство на деталност и вашата способност за тимска работа. Околу 10 февруари можно е да добиете понуда за нов проект или унапредување. И ова е одлична шанса за вас да блеснете и да покажете што можете. Ако сте во потрага по нова работа, февруари може да ви донесе и неочекувани можности. Може ќе добиете и повик за интервју или ќе сретнете некој што ќе ви помогне во кариерата. Финансиски февруари е стабилен, но потребно е внимателно да управувате со вашите средства. Околу 25 февруари може да се појави потреба за вложување или непланиран трошок. Ѕвездите ве советуваат да не носите импулсивни одлуки и да ги консултирате блиските пред да направите големи промени. Организирајте ги вашите финансии и поставете приоритети. Фокусирајте се на долгорочна стабилност, а не на моментален профит. Вашето физичко и ментално здравје ќе бидат клучни теми во февруари. Ѕвездите ве советуваат да си дадете повеќе време за одмор и да се посветите на активности кои што ве исполнуваат. Во првата половина на месецот ќе бидете полни со енергија и мотивација, но како што ќе се приближува крајот на февруари, можно е да почувствувате и замор. Затоа е важно да создадете баланс меѓу работата и одморот. На физичко ниво, февруари е идеален за воведување на здрави рутини. Додадете повеќе свежа храна во вашата исхрана и избегнувајте прекумерно внесување шеќер и кофеин. Доколку се чувствувате напнати, размислете за техники на релаксација како медитација или може ароматерапија. На емоционално ниво, февруари може да ви донесе моменти на самоанализа и рефлексија. Важно е да ги прифатите вашите чувства и да не се обвинувате за работи кои што се надвор од ваша контрола. Одвојте време за тивко размислување и грижа за себе. Вашата внатрешна благосостојба е основа за сѐ друго. 7 февруари е ден на нови почетоци, идеален за превземање нови професионални проекти. 13 февруари совршен ден за љубовни моменти и интимни врски. 21 февруари ден за емоционално ослободување и длабока самоанализа. 27 февруари време за поврзување со семејството и закрепнување на важни односи. Една од најголемите лекции за вас во февруари ќе биде како да ги балансирате вашите лични потреби со потребите на другите. Можно е да се почувствувате преоптоварени од барањата на околината, но важно е како да кажете не без чувство на вина. Посветете повеќе време за вашите лични желби и цели и не се плашете да побарате помош или совет кога ви е потребно. И останете доследни на вашите вредности и не дозволувајте другите да ве одвлечат од вашите патеки. А мотивациска и инспиративна порака за овој месец е дека вашата сила лежи во вашата способност да сакате и да се грижите за другите. Но не заборавајте дека и вие заслужувате љубов и грижа. Драги ракови, февруари е месец на нови почетоци и длабоки емоционални искуства. Ѕвездите ве поддржуваат да се движите напред со самодоверба и отворено срце. Верувајте во себе, бидејќи вие сте способни за големи нешта. Ви посакувам прекрасен месец февруари и поздрав до наредно слушање.